Гледам мои снимки, каде што јас сум си го документирал животот, тоа ми е главно, а вака као креации од некој друг, гледам да бидат така душевни ствари, документарци, можеби од кои што нешто ќе научам. Читам мои journal entries, повторно, мои работи, а како креација од некој друг, читам така, пак по книги кои што ми помагаат на душата. Ми текнува као на меѓу последните неколку книги што сум ги прочитал се The Untethered Soul, Four Agreements, Четири спогодби. Моментално ја читам Планината си ти, само што ја почнав, така што тука сум моментално. Слушам, ова е мои песни, нели, нормално. Највеќе новите песни кои што ги креирам, си ги преслушувам, ги разработувам и слушам многу транс. У задньо време слушам и доста хард техно, слушам спиритуална музика, флејти, звуци, шамански тапани, зурли и не знам, некако сум премногу поврзан за музика за да одберам нешто.